محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحباء. Peto, warajulun, i čovjek koji koja će mu povikne žena na blud, koja je ubava i koja je bogata i koja je od ugleda, faqal, i reče, ja se plašam od Allah dželle dželaluhu. Ja zato kažem jedan primjer, to je primjer od dama, međutim, to je primjer sveš, sveš taze primjer, i go kažem od Vosirija non stop. Во Сирија имаше човек кој продаваше ситници. Продаваше некои работи како денес кај што има пазарчи и кој одат на пазар во Октиси, подат на пазар во Вевшани, Подгорци, Лабуништа, па во Струга. Значи, кој има ствари, кој каде има збир на луѓе, ги носат нивните ствари. И една жена се залюби во еден човек, тако продаваш трговец. Па сакаше да го донесе на испит. Сакаше да го стави на испит. Го повика кај неа, не баре да купи нешто. Кога влезе кај неа да купи, таа затвори врата. И му рече, хајтелек, како што му рече Зулейха на Јусуф алейхиссалам. Јас сум твоја. Кале, маъза Аллах, сачувај Боже. Овој пример, кој го кажувам, еден шејх од Босна, Билал Боснич, го кажува друга верзија. Воен инвалид. Во Босна, инвалид, бил на пазар во Босна, купил компири. Кога купил компири, жената вели, дали ќе ми помогнеш да ги до дома да ги однесам? Рекла, ќе ти помогна. Кога ја помогнал до дома, рекла, ама не до двор, ако може внатре во соба, внатре во дом. И сега понавамо иста случка. Значи, ова исто во Дамаск и ова исто во Босна. Исто продолжува. Кога влегол овој внатре и жената му се нуди. Човекот страфот Аллах джелле джелалуху. Таа вели ќе писнам. Ќе до срамотам ако не прифатиш. И тој му текнува идеја. Вели, дали ќе ми дозволиш да влезам во купатило да се стуширам? Па после. И влегува во купатило, валлахи, сега малце сме вулгарни, малце глупо доаѓа. Ама човек да избегне од харам, ќе употреби и глупа сплетка. Влегвит во тоалет, врши нужда на плочки и зема измет и целиот се мачка. И излегува. И таа која го види, ти си ненормал, ти си буда, мрш! Му отвара врата, квоса, бега. Се куртули. Кога отиде овој човек дома, валлахи, целиот со непријатен мирис, се истушира и рече, Аллах, ова што го направи за тебе. Во хадис сахих, вели пејгамбер саллаллаху алейхи ве селлем, мен тарака шејан лиллах ау вада Аллаху хајран мин, кој ќе остави нешто заради Аллах, Аллах ќе му го замени со нешто многу подобро. Кога излезе човекот од дома, неговото тело мирис. Оди во џамија мирис. Џамаатот му вели, а од каде тебе таков мирис? Како мирис ти потребуваш? Рече, валлахи биллах, немам никаков мирис. Хај субханаллах. Оди по улица мириси. По која улица да помине тој све мирис, све парфем? Цел живот тој човек Аллах го наградил што постојано имал мирис. Валлахи, кажува во книги, и гробот кога го умрел, мирисал. И кога го закопале во гроб, мирисал. И ден денеска неговиот гроб мирисал. Зошто? Бидејќи тој се откажал од харам и ставил на себе непријатен мирис, зашто? Само да избегне харам. Да избегне харам. Валлахи, оној човек кој ќе избегне харам, Аллах джелле джелалу веднаш ќе го замени со нешто што е халал. И со нешто е добро. А вели пејгамбер селем, ма таректу фитнетен адарру але риджал мина ниса. Хадис сахих. Немам оставено по големо искушение за мажите од жени. Најголемо искушение во овој умет се жените. Кои жени? Жени кои го стават човека на испит. Жени кои човека го искушуваат во неговиот иман, во неговата вера. Неуду биллах. И затоа, Аллах джелле джелалуху го спомнал примерот на Јусуф алейхиссалам. И во овој умет, валлахи, има многу луѓе кои се како Јусуф алейхиссалам. Кои се како Јусуф алейхиссалам.
Mm-hmm.